Mostar Bombona i nevladinata organizacija Sarle King od Diva. Donja Lastva. Te gosti od Cuvat, svjetla Modjotu Modest od Cuvat. A tuka je izgledna karnavalska grupa od ovaj grad, od Crnagora, dobri prijatelji na Strumički od karnevala. Znači, kako što već je rekao, potpivati. Kada pije, kada vide, kada vide, kada vide, kada vide. Voglio far alto do sol, voglio far alto do sol. Buffa che la gatti via, buffa che la gatti via. Perruaglio, cosa nascita, cosa nascita. Sloboda telo. Zeleni od nasmejan džin. Za najdobra maska na Strumički od karneval. Eto, ake vidime. 401, mala grupa Sloboda tema, Šrek. Сука немање почнувам од Струмичкиот карневал и за мене никаде на земјината топка нема крај, знај. Ау, нека се разбудат сите веши цетила, аф, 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 шарколае за Струмичанос Мехиканос. Средно оптинско училиште Никола Карен Струмица. Зборуваме шпански, а не сме шпанци. Што би биле друго, ако не мексиканци? Во Струмица не дојдовме со бикови да се бориме, туку за карневолот расположение да створиме. Слични сме твој менталитет, желни за напредок и просперитет.
učilište Nikola Karev Strumica. Maska se vede broj 811. A i veli me dobro dojde na našite gosti od Srbija, od grada Pančevo. Jedan aplauz za naš... се приклучиме. Од срце сакаме да ги решиме сите проблеми и да ја вратиме на смевката на лицето до нашиот карневал. На 2 мај порачуваат будванските фештаджуни. Yeah.
2007. Училище Јане Сандански. Групна маска со реден број 806, група со над 50 учесници. Танцот на мирот. Танцот на мирот, историјата древна од времето за нас борува. Борбата и пукот од срца ни покорија. Да се покажеме, најсилни важно ни беше на сите. Со жртви и борби ни минеат дните. А сега назад не можеме да се вратиме. Сложност, совесна игра која го измејуваме, да сите на искрена порека за мир упатуваме. Маска со роден број 806, веселиница од Средноопштинско училиште Јане Сандански, танцот на мирот. Yeah.
piše Jane Sandorski. На мирота ја пречекуваме следната маска со реден број 605. Тримерска сини врата на Тримерска софра. Зар да заборавиме зошто се празнува овој карневал? Традиција или помодарство? Одлучете сами. Маска со реден број 605. Тримерска свита. Народ на Струмичкиот карневал 2009.